по сопствено убедување, како што се кажа, да си гласат, да си работат слободно, тие работат само тоа што ќе им се каже. Но ова сега сето е како би требало да биде, но кај нас не е баш така. Лидерот, молам? Кај нас моментално не е баш така, пратениците не се најглавни. Инаку се согласувам дека би требало да зошто, нели? Така е, да. А треба да се најглавни, би требало да е вака, да. Зошто? Просто тоа што го слушаат лидерот. Затоа што се заробени, значи не го слушаат дека сакаат многу да го слушаат. Го слушаат затоа што мораат да го слушаат. Затоа што се ставиле во таква, како да ја наречам, позиција. Таква позиција. Да, поданичка и послушничка и така натака, а тоа го прави изборниот закон со отворени листи. Значи, тие не можат да дојдат на изборна листа за да бидат избрани на избори, ако не се постават во таква поданичка позиција, да го замолат лидерот што год сакаат, он ќе направи, ќе му ветат, ќе дадат на залог имот, пари, ќе остават, ќе потпишат.